Почитувани слушатели, ви посакувам Божи благослов. Денешнава тема гласи вечно спасение. Од што спасени? На кој начин спасени? Кои се последиците на оние кои нема да бидат спасени? Сето тоа ќе го објасниме во овие 20, можеби и повеќе минути. Имаме 6 основни точки. Ќе ги објасниме една по една. Прво, што значи тоа зборот вера? Потоа имаме темел на сигурноста на таа вера, објективно верување во Божите ветувања, субјективни докази на духовниот живот во нашите срца, имаме тука примери, потоа имаме внатрешно сведоштво на Светиот Дух, 3 докази во животот на сите верници и дали верникот е нужно или потребно да знае дека е Божјо дете. Ќе отпочнеме со оваа тема за нашата сигурност што имаме во Бог преку Светиот Дух. Ќе цитирам еден стих од апостол Јован, кој што го запишал во прво Јованово писмо, 5 глава, 12 и 13 стих. Таму се вели вака: Кој го има синот, тука се мисли на Исус, тој има живот. Кој го нема Божиот син, нема живот. Ова ви го напиша вам, кои верувате во името на Божиот син, за да знаете дека имате вечен живот и да верувате во името на Божиот син. Сите оние кои навистина веруваат во Исус и го признаваат како Господ и Спасител на нивните души, се трудат искрено да живеат пред Него со чиста совест и со сознание дека го имаат Светиот Дух, таквите, само таквите, можат да бидат сигурни дека навистина се спасени и ќе ја видат Божјата слава. Тоа е вистинската сигурност на самата вера, која се темели на 3 работи. Прво, на Божите ветувања. На Божите ветувања на спасение преку вера која е запишана во Библијата. Второ, на доказите на духовниот живот кој што го добиваме преку Светиот Дух. И трето, на внатрешното сведоштво на Светиот Дух кој сведочи заедно со нашиот дух дека ние сме Божи деца. Значењето на зборот вера. Што значи тоа вера? Новиот Завет е пишуван на старогрчки и многу зборови бараат пошироко објаснување за подобро разбирање. Например, зборот пистис обично во Новиот Завет се преведува со вера. Во некои преводи се преведува со сигурност, како адекватен темел на самата вера. Пример, имаме еден стих, каде што вели: зашто определи ден, кога ќе му суди праведно на целиот свет преку човекот кого го определи за тоа, давајќи им на сите уверување со тоа што го воскресна од мртвите. Тука станува збор за уверување. И потоа имаме зборот плерофорија, а тоа значи сигурност, потполна увереност и доверба. Апостол Павле вели дека кога го проповедал Евангелието на Солунската црква, тоа било придружено со силата на Светиот Дух и во потполно уверение. Тоа е запишано во прво Солуњаните, 1 глава, 5 стих. Таму апостол Павле вели: зашто нашето проповедање меѓу вас не беше само со збор, туку и во сила, и во Светиот Дух, и во полна увереност, како што знаете какви бевме меѓу вас и поради вас. Оваа сигурност има двоструко значење. Прво, има објективен елемент. Можеме да се потпреме на Божјиот збор и на неговото сведоштво дека оние кои веруваат во Христовото спасение и ветувањето на неговите зборови, таквите имаат вечен живот. И второ, има субјективен елемент. Тоа значи Светиот Дух произведува во нас доказ на духовен живот и сведочи заедно со нашиот дух дека ние сме Божи деца.
Тој ни дава внатрешно чувство на опростување на гревот, очистување на гревот, мир и заедништво со Бог. Ако ги споиме овие два елементи, објективниот и субјективниот, можеме тогаш да сме сигурни дека сме родени од Бог преку Светиот Дух. Темел на таа сигурност е она што рековме објективното, верување во Божите ветувања. Нашиот прв темел доаѓа врз основа на она што го зборува Бог. Во Библијата на многу места се вели така рече Бог, така зборува Господ. Преку целата Библија Бог зборува. Ако Бог ветува дека ќе им даде спасение на оние кои веруваат во неговите зборови, ако тој вели да бидеме сигурни дека сме спасени преку неговиот син Исус Христос, и ако тој вели дека нашите гревови може да ни бидат простени, тогаш не е ли тоа наша должност да поверуваме и да го прифатиме неговото ветено спасение? Еве едно ветување, познат стих. Зашто Бог толку го воздуби светот, што го даде својот единороден син, та секој кој верува во него да не загине, туку да има вечен живот. Евангелие според Јован, 3 глава, 16 стих. Во овој стих гледаме Божјо ветување. Ако некој верува, нема да загине, туку ќе има вечен живот. Потоа во Јован, 3 глава, 36 стих е запишано: кој верува во Синот, има вечен живот, а кој не се покорува на Синот, или во други преводи, кој не верува во Синот, нема да види живот, туку Божиот гнев останува врз него. И уште неколку цитати поврзани со оваа ветување. Вистина, вистина ви велам, тоа го вели Исус, кој го слуша мојот збор и верува во оној кој ме прати, има вечен живот и не доаѓа на суд, туку преминал од смртта во живот. Јован 5 глава 24 стих. И уште неколку стихови. Вистина, вистина ви велам, кој верува во мене има живот вечен. Потоа Јован во 5 глава 11 стих вели: и ова е сведоштвото. Бог ни даде вечен живот и тој живот е во неговиот син. Кој го има синот, има живот. Кој го нема Божиот син, нема живот. Ова ви го напиша вам, кои верувате во Божиот син, за да знаете дека имате вечен живот и да верувате во името на Божиот син. Тие се прекрасни ветувања за Божите деца. Тоа го велиме и го нарекуваме објективно, дека Бог ветува спасение на сите оние што веруваат во неговиот син. Тука јасно е потврдено дека Бог го дава спасението не врз основа на некои човечки дела и некои побожности што самиот човек ги измислува, туку врз основа на неговото ветување, доколку некој верува во Исус. Сега имаме субјективно. Што подразбираме под субјективно? Тоа е докази на духовниот живот на нашето срце. Освен тоа што ги имаме ветувањата на Божиот збор, Библијата спомнува и некои други нешта кои покажуваат на новиот живот на оние кои се обновени преку силата на Светиот Дух. Кога Светиот Дух доаѓа во нечиј живот, тогаш има и резултати. Божиот живот ќе почне да се покажува во верувањето, однесувањето, зборувањето на таа личност. Семето на вечниот живот ќе почне да расте постепено, така што гревот се напушта и светоста го зазема неговото место. Светост, послушност на Божиот збор. Оваа послушност е прогресивна и расте како резултат на новиот животен принцип во верникот. Овој принцип на ново однесување доаѓа преку внатрешното дејствување на Светиот Дух. Оној кој што порано како безбожник се исмејувал на секое добро што доаѓа од Бог, сега со најголема желба се труди да биде сличен на Христос и да го слуша. Во првото послание на апостол Јован, 2 глава, од 3 до 6 стих е запишено вака: и по тоа знаеме дека сме го познале,
ако ги пазиме или чуваме неговите заповеди. Зашто кој вели го познав, а не ги чува неговите заповеди, лажец е и вистината не е во него. А кој го чува неговиот збор, во него на вистина љубовта кон Бог стигнала до совршенство. По тоа знаеме дека сме во него, кој вели дека останува во него, тој треба да оди како што одеше тој. Како што живееше тој. Зашто зборот во Новиот Завет, кој што се употребува за одење, е всушност живеење. Второ, љубов кон Божиот народ. Тоа ќе потврди дека ние сме на Божја страна, дека Бог го љубиме, дека живееме со Бог. Љубов кон Божиот народ. Оние кои порано биле луѓе на омраза, на недобро однесување, сега станале луѓе кои се полни со љубов, бидејќи Божјата љубов е излеана во нивните срца преку Светиот Дух. Апостол Павле лично вели дека порано живеел во омраза, во сладострастие, но кога ја доживеал Божјата милост, се станало ново. Порано Павле не ги сакаше христијаните, ги водеше на суд, но откако го запозна Бог на специјален начин преку Божјо откровение, неговото срце беше целосно променето, исполнето со љубов. За христијаните во Солун, како нова личност, ќе рече: така полни со љубов кон вас, сакавме да ви го предадеме не само Божјото евангелие, туку и своите души, зашто ни станавте мили. А исто и Јован ја потврдува таквата љубов и вели: ние знаеме дека преминавме од смрт во живот, зашто ги љубиме браќата. Кој не го љуби братот свој, тој пребива во смртта. Јован е практичен и вели дека познавањето на Бог и преминот од смрт во живот се манифестира преку љубов. Таа љубов не се манифестира само кон верните браќа и сестри, туку и кон непријателите и општо кон сите. Исус вели дека овој свет по љубовта ќе познае дека сме Христови ученици, негови ученици. Затоа Јован вели: деца мои, да не се сакаме само со зборови и јазик, туку со дело и вистина. Тоа е запишано во прво Јованово писмо, 3 глава, 18 стих. Како доказ на субјективното наше верување и потврда на нашето спасение, имаме како трета точка избегнување и несакање на материјалистичко-хедонистичкиот свет. Што е тоа? Зошто не треба верните да му се оддаваат на овој свет? Затоа што овој свет е осуден на пропаст. Јован, знаејќи дека така ќе заврши, не советува да не го сакаме и вели: не сакајте го светот, ниту она што е во светот. Ако некој го сака светот, љубовта од Бог Таткото не е во него. Зашто се што е во светот, тоа е похотта на телото, похотта на очите и гордоста на животот. Тоа не е од Таткото, туку од овој свет. А светот поминува, неговата похот исто така поминува, а која извршува Божјата волја останува вечно. Кога некој ќе ја доживее Божјата милост, веднаш ќе свати дека не му одговара речникот и патиштата на безбожниот свет. Светиот Дух го коригира и го води кон Божите патишта. Внатрешно сведоштво на Светиот Дух. Никој не може да биде верник без сведоштво на Светиот Дух. Христос или Исус Христос самиот рече: ако некој не се роди од вода и дух, нема да го види Божјото царство. Врз основа на тоа духовно раѓање се добива и внатрешно сведоштво. Во Римјаните 8 глава 9 стих Павле вели: но вие не сте во телото, туку во духот, ако Божјиот дух навистина живее во вас. Но, ако некој го нема Христовиот дух, тој не е негов. Навистина, ако живее во вас, тој вели. Тој што го има духот знае дека го има, затоа Павле вели: имено не го примивте духот на робството за да бидете пак во страв, туку го примивте духот на посинувањето со кој викаме Ава Татко. Самиот дух сведочи заедно со нашиот дух дека не сме Божи деца. Ако сме деца, тогаш сме и наследници. Божи наследници, а и Христови сонаследници.
Тоа е запишено во Римјаните 8 глава 15 до 17 стих. И апостол Јован вели, кој ги пази неговите заповеди, останува во него и тој во него. И по тоа знаеме дека остануваме. Тој останува во нас по духот што ни го дал. А потоа и Павле, понатаму и Јован, а вие имате помазание од светецот, тој е Исус, и знаете се. Помазанието се однесува на Светиот Дух, како што имаме запишан пример во Дела на апостолите, 10 глава, 38 стих, велејќи: го знаете Исус од Назарет, како Бог го помаза со Светиот Дух и со сила, кој помина правејќи добрини и оздравувајќи ги сите, кои ѓаволот ги измачуваше, зашто Бог беше со него. Увереноста и сигурноста е внатрешно искуствено знаење за Бог, кое го произведува Светиот Дух. И тој Свет Дух, кога живее во тебе, во мене, во сите верници, дава плод. Кој е плодот на Духот? Исус вели дека плодот на верникот зависи од духовната поврзаност со Бог. Како што гранките не се во состојба да родат од само себе ако не црпат од стеблото, така и верникот не може да роди плод ако не е поврзан со Исус Христос. Тоа Исус го спореди со лозата, велејќи: останете во мене како јас во вас. Како што прачката не може да роди плод само од себе, ако не остане на лозата, така ни вие ако не останете во мене. Јас сум лозата, а вие сте прачките. Кој останува во мене и јас во него, тој дава многу плод, зашто без мене не можете да направите ништо. Од јасно појасно. Тоа е запишано во Јован 15 глава 4 и 5 стих. Павле овие плодови многу убаво ги опишал во Галатјаните 5 глава 22 и 23 стих, велејќи: а плодот на Духот е љубовта, радоста, мирот, трпението, любезноста, добрината, верноста, кротоста, самоконтролата. Нема закон против вакви нешта. А оние кои се Христови го раснаа своето тело со неговите страсти и желби. Ако живееме во Духот, нека и да го следиме Духот. Може би Исус токму на овие плодови мислел кога рекол: мојот татко се прославува со тоа што ќе давате многу плод и ќе бидете мои ученици. На тој начин, кога човекот го има Светиот Дух и кога дава плодови, тој има печат на Светиот Дух. Зошто се користи овој печат и зошто е така речено во Библијата? Тоа е така речено со цел да се увери и потврди нешто што е изворно. Например, фараонот го потврди Јосиф за негов заменик и пратеник со неговиот прстен. Потоа фараонот го извади печатниот прстен од својата рака и го стави на раката на Јосиф и го облече Јосиф во облека од најубава ткаеница, а околу вратот му закачи златна огрлица. Со печатниот прстен Јосиф го имаше авторитетот на фараонот, така што, ако некој би се спротивставил на него, тоа би значело спротивставување на фараонот. Зошто ова го кажав? Затоа што апостол Павле, за да ја опише сигурноста на тоа спасение, на таа вера, на вечно избавување, го нагласува печатот со Светиот Дух, како потврда дека некој има вечен живот, вечно наследство. Еве што вели на Ефеската црква: во него и вие, од мигот, кога поверувале, откако го чувте зборот на вистината, евангелието на вашето спасение, и откако и вие поверувавте, станавте запечатени со Светиот Дух на ветувањето, кој е залог за нашето наследство, за откупување на оние кои станаа Божја собственост, за пофалба на неговата слава. Писмо до Ефесјаните, 1 глава, 13 и 14 стих. Со слични зборови Павле им пишува на коринтјаните, велејќи: а Бог не утврдува заедно со вас во Христос и не помаза
и не запечати и ни го даде духот во нашите срца како залог. Тоа е запишено во 2 Коринтијаните, 1 глава, 21 стих и 22. И сега, што значи зборот залог? На старогрчки тоа значи арабон. Тој збор обично се користел за трговски цели. Кога се склопувал договор, тоа се плаќало со арабон или капар. Залог како гаранција дека ќе следи конечна исплата. Во модерно време, арабон значи веридбен прстен, залог дека ќе дојде до склопување на брак. Исто и кај нас е така. Нашето искуство со Светиот Дух е всушност тој арабон или гаранција дека ќе го добиеме во целост вечниот живот кој ни го даде Бог уште сега на земјата преку печатот на Светиот Дух. Со ваквиот печат на Светиот Дух, Бог направи 3 важни нешта за нас. Со примањето на Духот, ние стануваме Божи деца. А на сите што го примија, на сите што веруваат во Неговото име, им даде да станат Божи синови, Божи деца. Второ, ние со тоа сме Божја својина и припаѓаме на Бог кој не ослободи од греф и смрт, кој не ослободи од вечниот пекол. И трето, со примање на Светиот Дух ние сме заштитени против секој вид непријателство кое доаѓа од сатаната, односно да не бидеме одвоени од Бог. И четврто, како последно, со примање на Светиот Дух ние сме посинети или посвоени за да му припаѓаме на Бог за секогаш, сега и за секогаш. Да се биде Божјо дете, почитуван слушателу, подразбира да го имаш Бог како татко, кој нема да те остави никогаш, бидејќи тој го вети тоа и неговото ветување е да и амин на негова слава. Слава ти, Господе. Амин.